Дефект на трафостаница вчера ги откажа рентген снимањата во Штипската болница. Надвор од употреба, рентген апаратите биле во период од 14 часот и 15 минути до 15 часот и 45 минути, колку што траел прекинот на електрична енергија. Болницата има два агрегата, од кои едниот се користи во операционата сала, а другиот на одделението за интензивна нега. Агрегатот на интензивна веднаш се вклучил и таму немало никаков проблем, а во времето кога немало струја, немало операција, инаку и тој агрегат работи. Останатиот дел од болницата, вклучително и делот за рентген апаратите, било без електрична енергија, поради што на пациентите кои имале закажано снимање им било јавено да не доаѓаат, бидејќи рентгенот не можел да работи. Велат од Министерството за здравство. Од ЕВА на Македонија потврдија дека околу 14 часот во центарот на Штип имало испад на централна трафостаница и дека веднаш интервенирале, а дефектот е отстранет за 45 минути. Имаше испад на трафостаница, центарот на градот немаше струја, но случајот е решен за 45 минути. Имаше една линија, но таа кон периферијата на градот, каде веднаш не беше пуштена електрична енергија, но и таму е пуштено за максимум час и половина. Велат од ЕВА-на. За сега нема информации кога откажаните снимања ќе бидат презакажани.